Во 12:30 часот денес е примен повик во итната медицинска помош од село Дебреште, каде што е најавено дека е случен некој тип на фамилијарна расправија, при што има двајца повредени. Екипите излегоа на терен, значи две екипи во исто време. Двајцата пациенти беа пресретнати на патот, значи едниот беше пресретнат некаде после Новоселани, значи тоа беше човек на 75 годишна возраст со четири убодни рани, од кои што две беа абдоминални од лево, значи под лев ребрен лак, додека другата абдоминална убодна рана беше под десниот ребрен лак. Исто така имаше поголема убодна рана некаде во пределот на бубрезите од десно. Човекот беше свесен и беше однесен на хирургија и на анестезиологија во Прилепската болница. Во моментот беше свесен и контактибилен, меѓутоа колку е тежината на повредите, тоа го изјавуваат хирурзите. Додека другата повредена беше жена, значи која беше пречекана некаде на патот од кај Ропотово. Таа била со една убодна рана, значи некаде во регијата на лопатките од десно.